What the fuck is this? No lyrics here, just beats the vibe. A squeaky duck and a cow collide. Boing boing goes the trickling sound. Bass drops hit Повторно the на каналот кај Bet Teacher Crypto и се надевам дека ова недела ќе биде доста интересна и конечно ќе дознаеме каде всушност ќе се движи пазарот, а вие доколку го посетите овој канал, слободно дека плейлистите и можете да ги погледнете овие курсови кои што всушност и ги применуваме на каналот тука. А ние ќе започнеме со првиот графикон за денеска. Тоа би било ова движење, каде што всушност го очекуваме. Ова е на помал таймфрейм. Погледнете, она што го очекуваме, движење на цената надолу до ликвидирање на оваа зона од околу 85 до 86.000. Моментално го добивме, тоа сега имавме ретест и повторно се приближуваме нагоре, моментално сме на некои 88.000. Доколку погледнеме доле, имаме ресетирање на скоро сите индикатори и оно што ни останува е да го видиме ова движење и каде всушност тоа ќе заврши. Следниот графикон е биткоин наспроти среброто. Погледнете, имаме повторен пат од 74%, како што сме имали и тука, и што следува подоцна, следува голема доминација на биткоин, кое што веројатно ќе очекуваме во следниот период и тоа ќе биде многу интересно за гледање. А доколку исто така погледнеме графиконот повторно на среброто, ќе видиме дека всушност сме на некои огромни нивоа кои што веќе се препродадени и каде што би требало да се коригираме од оваа точка, но секако тоа може да потрае, бидејќи овие графикони ги гледаме на месечно ниво. Доколку забележиме што се случува претходно, околу 90 поени кога имаме на RSI. Погледнете што се случува. Се случува корекција, повторно корекција и тука ги имаме исто овие нивоа кои што подоцна имаме корекција. Моментално каде се наоѓаме? Се наоѓаме на 94 поени од месечниот RSI. Погледнете го овој blow of top. Моментално што се случува за среброто. А следниот графикон ќе ни го покаже всушност она движење кое што и го очекуваме. Имаме bullish cross моментално и доколку погледаме во сходните случаи кога сме правиле bullish cross, каде завршила цената, завршила до нови all-time highs, повторно завршила до нови all-time highs и повторно погледнете ги само овие движења, доколку е ова она што следува, да го видиме оној шок на пазарот, кој што верувам дека моментално никој не го очекува, да го направиме тоа каде што ќе имаме подоцна повторна корекција. А инфлацијата можеме да видиме дека всушност е стабилна и дека нема потреба за грижи, каде што 1,2% е одлична позиција на инфлацијата. И всушност и претходно го очекувавме ова и само се исполнуваат нашите предвидувања. А оној графикон кој што исто така е многу битен е DXY. DXY, погледнете, имавме пробив, новаа тренд линија, ретест и повторно странично движење, што моментално резултира со огромно движење надолу. Погледнете, сме имале 3 дневни свеќи кои што се придвижале нагоре и подоцна во една смес го ресетирале тој сентимент тука. И оно што се очекува од овој графикон е да продолжи повторно надолу. Сите знаеме што значи тоа за криптопазарите. Друг интересен чарт исто така е биткоин USD наспрема златото на едномесечно ниво, кој што ни покажува каде всушност се наоѓаме на овој осцилатор. Погледнете, 0, 0, 0. Значи, сите индикатори ни покажуваат дека следното движење би требало да биде во нагоре насока, секако
на мал период може да имаме ликвидации, но сите индикатори кои што ги гледаме на неделно и месечно ниво ни покажуваат дека цената би требало да се придвижи нагоре и да потоцна да процениме каде всушност би застанала. И погледнете само колку брзо овие гласини може да се превртат во друга насока која што воопшто не ја ни очекуваме. Овој пазар е непредвидлив, но нешто што е предвидливо се десакало, не знаеме. Всушност, што ќе го придвижи пазарот нагоре, знаеме дека пазарот би требало да се придвижи нагоре. Доколку продолжиме, повторно имаме гласина дека Джером Павел повторно би можел да даде оставка денеска, иако не верувам дека тоа ќе се случи, но зошто да не? Поставување на нов представник на ФЕД, кој што може да ги скрати каматните стапки, кој што ќе има добар почеток и веројатно луѓето ќе му веруваат и се ќе биде толку прекрасно каде што и би го добиле она движење на биткоин кое што ние го сакаме. И погледнете сега. Токму она што го очекуваме на овој графикон, ќе зумираме тука, погледнете. Моментално е 65-тиот ден, каде што веројатно го формираме тоа day cycle, кое што уште не е потврдено, бидејќи ја немаме пробиена оваа тренд линија. И оно што го очекуваме е всушност ова движење за биткоин, каде што сме го виделе и предходно. Дали тоа ќе биде случајот, ќе видиме. Имавме исто така ретест на оваа тренд линија тука и ова верувам дека единствената насока во следните неколку месеци за биткоин. Доколку пак повторно го споредиме на месечен чарт биткоин USD наспрема златото, погледнете, имаме 13 месеци bear market за биткоин и моментално сме на 14-тиот месец, кој што веројатно би бил bear market за биткоин во споредба со златото. И што следува подоцна? Подоцна следува outperform на биткоин. И доколку погледнеме од структурата, во која структура се наоѓа биткоин, може да видиме higher highs и higher lows, која што всушност ни дава нагорен тренд. Моментално не го пробивме ова дно, тука и дали ќе продолжиме нагоре ќе дознаеме во оваа недела, а можеби и следната, доколку останеме уште малку во странично движење тука. Оваа структура воопшто не е скршена и може да не одведе до нови all-time highs. А сега да го погледнеме графиконот, погледнете, овој day cycle исто и ние ќе го обележиме тука, бидејќи верувам дека всушност ова е тоа, но за потврда би требало да почекаме уште некој ден, додека не се пробие веројатно оваа тренд линија, која што и ќе ни ја даде таа потврда. Но доколку ги погледнеме другите индикатори, погледнете, имаме целосно ресетирање на сентиментот тука, повторно MACD на дневно ниво, погледнете, огромно движење нагоре и RSI исто така почува да се придвижува нагоре. Она што го очекуваме, како што кажав, пробивање на моменталната тренд линија, сега оваа новата што ја нацртавме тука, до ова која што одамно ја поставивме и треба да видиме каде всушност заврши оваа цена, можно е пробив, ретест и продолжување и подоцна да го направиме ова, можно е и да продолжиме во насоката да ги ликвидираме овие позиции, бидејќи верувам дека имаме огромен леверидж тука. Доколку го погледнете сега чартот на DXY, погледнете, огромен пат на DXY. Имаме failed day cycle, што значи дека очекуваме дека цената повторно ќе се придвижи надоле, а слабењето на доларот сите знаеме многу добро што значи, можеби да добиеме некој движење вака и повторно да завршиме во надолна насока. Отприлика би требало да очекуваме од 90 до 92.3 тука да се придвижи можеби DXY.
кое што би значило многу болиш за криптопазарите. И додека и во меѓувреме, да го погледаме S&P 500, S&P 500 моментално пробива повторно токму каде што го очекувавме. Оно десајкало тука се формираше 41, погледнете го. Точно 40 дена за веројатно нови all-time highs за S&P 500. Може би да ја достигне оваа цена од 7500 во следниот период, доколку имаме план за тоа, бидејќи сите индикатори изгледаат многу булиш моментално и за S&P 500. Погледнете, ова дури би требало да почне да ескалира во вертикална линија, односно во многу силен тренд. И секако, со формирањето на десајкалос очекуваме позитивно, а што ќе биде тоа позитивно, ние го очекуваме од перспектива на циклусите, а вестите всушност ќе ни го покажат тоа, и тоа ќе биде само уште еден наратив кој што всушност не ни е ни битен. Битно е да ги знаеме циклусите и колку всушност живееме во оваа симулација. Тоа ни го покажуваат и моменталните графикони на биткоин, на S&P 500, каде што ги предвидовме дната. Секако, овие дна не се предвидуваат само така, бидејќи потребна е и друга стратегија, пробивање на тренд линија или пак други индикатори кои што ги користиме како помошни. Доколку ви погледнеме и другите индекси, погледнете, имаме повторно предвижување и на другите индекси, мала консолидација тука и верувам дека и продолжиме нагоре и ќе оставиме да видиме што ќе се случи со каматните стапки, иако верувам дека на крајот ќе имаме некој изненадување или нешто ќе се случи, тоа ќе биде тоа што ќе го придвижи пазарот нагоре. Треба да дознаеме дали тоа ќе биде каматните стапки или пак некои други вести, но тоа е сега најбитно што треба да го видиме утре, што всушност ќе направи ФЕД, дали ќе продолжи со контролирано уривање на економијата или пак ќе почнат забрзано да ги намалуваат каматните стапки. Па се надевам дека денеска најдовте вредност овде, се надевам дека уживавте во овие анализи. Ако стигнете до тука, размислете да се претплатите, за да може да не следите секоја недела исто така објаваречиси секојдневна содржина. Иако сакате некој да ја прекине обучавата и да ве држи настрана од останатите 90% од пазарот, ова веројатно канал за вас. Иако сакате да започнете со сите работи поврзани со циклусите и навистина не го разбирате жаргонот циклуси, можете да ги посетите, како што кажа веќе, овие плейлисти, кои што верувам дека нема да ги најдете на другите канали, особено не на македонски јазик. Сето ова е тука и нема веќе оправдување дека всушност нема материјал или пак не знаеме како. И тоа беше тоа од прилика. Поздрав од Bad Teacher Crypto и се гледаме во следното видео. Чао, чао! Crypto crazy, it's a digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Who knew my money could just vanish too? Mining dreams with a pickaxe app. Electric bill gave my wallet a slap.